Земјоделците од Мородвис полесно ќе стигнуваат до нивите. Наместо по трња и кала, од сега тракторите и комбајните ќе ги возат по асфалт. Овој пат е со должина од 700 метра и води од самото населено место, па се до местото викано Друмот. А ценам дека со изградбата на овој полски пат ќе го олеснеме пристапот на земјоделците до своите земјоделски парцели. Така да навистина и нивното барање кое што се случуваше со години назад ќе биде задоволено. Овој пат општината ќе го гради со 3 милиони денари, а пари се обезбедени и за уште еден полски пат во оваа општина. Тоа е полски пат во село Зрновци во должина од 2 километри. А меѓутоа овој пат во Зрновци ќе биде пристап до земјоделски парцели кој што ќе биде само тампониран, меѓутоа во догледно време очекувам дека овој пат ќе биде асфалтиран. Изградбата на полски патишта беше еден од приоритетите на сите земјоделци од регионот, кои досега до нивите стигнуваа тешко и со мака. Поради ова, многумина кренаа раце од земјоделието или се ориентираа кон помалку доходовни култури, но кои не бараат голем третман. Ке сменили нешто изградбата на полските патишта, сега е прашање, зашто дел од земјоделците се разочараа одамна, па некои ги продадоа тракторите и заминаа во странство.